Почитувани гледачи, продолжуваме со делот Наменет за здравје. Денеска ќе зборуваме за детски болести за кои што е необходен хирушки третман. Колку често се јавува хирнија, но и зошто доаѓа до воспаление на слепото црево. На овие теми ќе зборуваме со мојот денешен гостин, доктор Христо Симеонов, детски хирург во клиничката болница Аџибадем Систина. Доктор Симеонов, добре дојдовте во магазин Здравје. Добре најдов, поздрав до сите гледачи на Сител телевизија. За почеток, како што споменавме и во најавата, зошто децата завршуваат во операциона сала? Кои се оние диагнози каде што е необходен хирушки третман? Една од најчестите причини за консултација со детски хирург е појава на ингвинална кила или хернија во детската возраст. Втора по честота е неспуштен тестис кај машките деца, а од акутните состојби кои што бараат итна хирушка интервенција, најчесто е воспаление на слепото црево. Еве, за почеток, за да ги разјасниме сите нели овие три диагнози кои што ги споменавте, кога и зошто доаѓа до хернија и зошто повеќе се тоа се случува кај машките деца? Ингвинална хернија или кила во детската возраст е вродена појава, затоа што не е облитериран, не е затворен процесус вагиналис перитонеи или перитоналната обвивка, која што кај машките деца се спушта до скроталното кесе, кај женските деца до нухиовиот канал или до големите усни. Тоа е индиректна кила и третманот е секогаш хирушки. По појава на килата, односно по диагностицирање од страна на детски хирург, треба да се направи хирушка интервенција. Јас да ги повикам и нашите гледачи дека може да се јават во живо и да постават прашање до нашиот денешен гостин, доктор Христо Симеонов, детски хирург. Споменавте дека килата се решава хирушки, односно е необходен хирушки третман. Меѓутоа, дали знаат родителите дали ги препознаваат симптомите, кога да побараат консултација со детски хирург? Најинаку заборавив да ви кажам дека статистички почесто е кај машки отколку кај женски деца, почесто е кај предвремено родени деца и почесто е од десната отколку левата страна, затоа што десниот тестис подоцна се спушта од левиот. Меѓутоа, тоа е статистика која и не е битна за родителите. За родителите е битно да ја препознаат килата. Тоа е подуетинка од левата или десната страна во пределно ингвиналниот канал, која што се потенцира при плачење, физичка активност, кашлање. И тогаш родителите треба да препознаат дека се случува нешто со детето и да го однесат кај детски хирург за да постави диагноза ингвинална кила. Кажете ми, доктор Симеонов, дали од која ќе се направи хирушката интервенција, може ли повторно да се јави кила кај детето? Многу ретко, во 99% се завршува со хирушки интервенција, меѓутоа сепак постои можност 1% да се повтори ингвиналната кила. Тоа зависи до која висина се подврзува вратот, односно килната кеса. Има ли возрастна граница кога може да се направи? Дали на бебиња правите хирушки интервенции на кила? Возрастна граница во принцип нема. Хирушкиот третман се планира веднаш по препознавање, односно при диагностицирање на ингвиналната кила од детскиот хирург. Кај предвремено родените деца, добро е да се почека да имаат родилна, односно тежина од 2 килограми, па тогаш да се планира хирушката интервенција. Најбитно е на родителите да им се посочи моментот на вклештување, односно инкарцерација. Како родител да познае дека килата е вклештена. Вклештена кила, секогаш таа подуетинка е тврда, болна на палпација, детето е вознемирено, плачливо, може да има гадење и нагони за повраќање и при таква состојба добро родителите веднаш да го однесат детето кај детски хирург, затоа што инкарцерација или вклештување значи дека е заробен орган перитонален, најчесто црево или јајник кај женско дете, и ако во првите 6 до 8 часа не се направи дезинкарцерација, односно ако не се врати назад тој орган или да се направи хирушки интервенција, може да дојде до гангрена и некроза на тој орган и сето понатаму да биде покомплицирано. Така, ќе продолжиме за ова вклештување, како го кажавте, меѓутоа да им дадеме простор на нашите гледачи. Веќе имаме гледач на линија. Повелете, во програма сте? Добар
Добар ден, повелете. Вака, јас имам прашање на доктора, само сакам јавно да му се заблагодарам, да споделам искуство позитивно. Имено моето дете оледуваше од Хишлингова болест, што докторот ќе објасни што е понатаму тоа. И толкајќи од една до друга институција и најдовме решение да со докторот. Затоа сега детето е оперирано, Максим е супер. И така. Ова е мајка на ваш пациент, како што ја разбравме, со јавна благодарност. Благодарам. Имаме уште еден гледач на линија. Повелете, во програма сте? Ао, добар ден. Добар ден, повелете. Да ве поздравам. Емисијата ви одлична, изборот на докторот исто така. Благодарим. Значи, јас би сакала малку да позборува докторот и за фрактури кај дета, значи, за скршиници, бидејќи тој еден, значи, сосема слободно можам да кажам дека е најдобриот детски хирург во Македонија. Значи, ние одлично искуство тоа го кажуваме, бидејќи јас имам проблем со синот, имаше незгодна фрактура на рамото, а доктор Симеонов направи буквално медионитерска операција, значи тој успеа на минимална инвазивна метода, хируршка, значи бескрвна, речиси, значи со два конца, да постави помагало, или како да кажам, чипка, и после 6 месеци ја извадивме, ниту бевме на рехабилитација, значи докторот се прекрасен и како човек, и како доктор, па би сакал еве повеќе да позборува за тоа, бидејќи стварно така, ке нас редки тие операции. Ке го прашаме и за фрактури, докторот, имаме простор, ви благодариме за јавувањето. Имаме уште еден гледач на линија. Повелете, во програма сте? Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Се јавувам од студената Битола. Ве поздравувам многу, докторот и водителката. Ви благодариме. Емисијата ви е прекрасна. Благодариме. А до докторот едно прашање, ако сум стара, дали ќе ми одговорите? Повелете, прашајте. Јас имам 74 години. Пред 48 години имав нефректомија на 10 бубрек. Ми го извадија бубрегот. И од тогаш, местото кај што е сечено, јас последниве години имам голема болка на сеченото, кај што ми беше кажано дека имам некоја фемија. Како се третира тоа? Зошто толку ме боли? После толку години, ова е прашањето, ми благодарам многу да што ме сослушавте. Да, благодарам за прашањето. Не станува збор за детска хирургија. Да, ако се работи за хернија на местото на операција, тоа се вика инцизиона хернија, треба да се обратите кај абдоминален хирург и да се реши проблемот. Имаме уште двајца гледачи на линија, да им дадеме простор на гледачите. Повелете, во програма сте? Ало? Да, повелете, ве слушаме. Добар ден. Добар ден. Поздрав до докторот и водителката. Ви благодариме. Имам внука од 5 години и таа има кила од десната страна. Од време на време испаѓа и се крие. Што може да се створи детето? Дали треба да се оперира или не? Така, ви благодариме за прашањето. Кажавме дека е почеста кај машки, меѓутоа еве имаме кила кај девојче од 5 години. Треба да се направи хирушка интервенција. Точно е тоа дека килата во мирување може би да ја нема, односно да не е видлива. Меѓутоа верувам, кога ќе почне детето да оди или да трча, или да се напне, тогаш сигурно се појавува таа подветинка и треба килата да се реши хирушки. Значи, хирушката интервенција е единствениот лек за кила, да, без разлика единствениот дали... третман е хирушка интервенција. Така. Имаме уште еден гледач на линија. Повелете, во програма сте? Добро утро, повелете. Добро до емисијата, поздрав до доктор. Ви благодариме. Сакам да прочам нешто, бебе за се работа во 2 месеци. На попочето не може да му заздрав, има натре како црвенило му се јавува. Дали да посетим хирург или што да правим? Да, најверојатно се работи за гранулом на папокот, кој што може да се затвори со лапизација, односно со горење на гранулумот или со хирушки интервенција,
во ред би било да посетите детски хирург за совет и консултација. Доктор Симеонов, пред да ги вклучиме нашите гледачи, зборувавте за вклештување на кила и кој е временскиот период кога мора нели да се побара помош од детски хирург. Се случувало ли да не стигнат навреме родителите да го донесат детето кај хирург и да настанат дополнителни компликации? Во моето искуство, ретко, меѓутоа си има неколку пати случајно да е донесено детето после неколку часа од инкарцерација. И мислам дека во еден случај е правена ресекција на цревото кое што беше вклештено затоа што беше во гангрена. И во еден случај изведен е јајникот кај женско тете затоа што јајникот беше гангренозен без функција. Значи, навреме, во секој случај, навреме мора да се побара. Секогаш симптомот на вклештување почнува со плачење, вознемиреност кај детето, поголеми деца може и да кажат што им се случува. Затоа, ако таа подетинка, ако таа кила на палпација е тврда и болна, веднаш кај детски хирург. Имаме уште еден гледач на линија. Повелете, во програма сте? Добар ден. Добар ден, повелете. Јас нема да имам прашање, само сакам искрено да го поздравам докторот Симеонов. Тој оперираше мојата внука на 3,5 години од кила на стомачето, а татко му исто голем поздрав до него, ја оперираше керка ми од спортска повреда и мајка ми од колк. Многу поздрав, прекрасни доктори, им пожелувам само успех понатаму, на младиот. Веќе таткото е во пензија. Се најубаво, пријатно. Ви благодариме за јавувањето. Доктор Симеонов, за килата кажавте дека единствено решение е хирушка интервенција. Дали и за неспуштен тестис единствен спас е оперативен зафат? Да, неспуштен тестис, значи отсутство на тестис во скротално кесе. До третиот месец после раење може да се спушти тестисот. Меѓутоа, после тоа, ако тестисот не е спуштен до крајот на третиот месец, треба да се планира хирушки интервенција до крајот на првата година. Што доколку не се направи навреме, односно дали на 8, на 9 години е исто како и кога би направиле кај бебе? До крајот на втората година, односно до крајот на третата, веќе функцијата на тој тестис, што не е спуштен, е за 10% намалена, односно фертилноста е намалена за 10%. Тоа значи дека способноста на сперматозоидите да оплодат е намалена за 10%. Секоја наредна година се зголемува фертилноста, односно се намалува за 10% и веќе на 12-13 години функцијата на тестисот да оплоди е изгубена. Значи, дека детето ќе го има тестисот, меѓутоа тој тестис нема да има функција да оплоди јајцеклетка, односно ќе нема функционални сперматозоиди. Значи, мора навреме да се побара... Навреме треба да се побара совет од детски хирург и ако се постави диагноза крипторхизам, односно неспуштен тестис, тогаш потребна е хирушка интервенција. Има и мобилни тестиси, тоа е тестиси кои што шетаат горе-доле во скротелното кесе, пак е процена на детски хирург дали да се следи таа состојба или да се направи хирушка интервенција, затоа што тестисот живее на температура од 33 степени, а телесната температура е 37. Тестисот кога не е спуштен, термички се оштетува. Така. Имаме гледачи на линија, а повелете во програма сте? Имам прашање за докторот? Да, повелете, ве слушаме. Јас бев правена операција од жолчка на тоа место ми се отвори кила. Се направи... Молам? Да, ве слушаме. Да, ве слушаме, повелете. Ме слушате. На тоа место се направи операција од кила. Меѓутоа, килат ми ставија мрежа, све, ама килата не ми ја собраја. Килата се уште ми стои на местото. Немам никаква мака, немам никаква болка, никаква тегоба. Ама дали треба нешто да се превземи затоа што ми е голема, да речам колку две тупаници од човек ми е на страната на стомакот. Дали треба да одам на повторна операција или така како што е да ми остани? Со мрежата затворен е дефектот, веројатно кај господјата има подетинка на другото ткиво, кожа и подкожа, меѓутоа ако немате болка, нема потреба од повторна хирушка интервенција.
Да вклучиме уште еден гледач. Повелете, во програма сте? Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Сакам докторот да го прашам, моето дете има 3,5 годинки. Добро. Тестисот му оде горе-доле. Некогаш му паѓа доле, пак ќе се качи нагоре, му оде доле-горе. Па нека ни каже да се консултираме со него. Така, ви благодариме за прашањето. Хвала. Мобилни тестиси, како што кажа да, предходно, треба до крајот на третата година веќе да бидат фиксирани во скротално кесе. После третата година, без разлика што се мобилни, треба да се планира хирушка интервенција. Доктор Симеонов, споменавте дека како не ли поминуваат годините, така се намалува функцијата на сперматозоидите. Меѓутоа, што доколку еве родителите не ги препознаат симптомите или не увидат дека нивното дете има неспуштен тестис и помине тој период, односно многу доцна побараат помош кај детски хирург? Ако се побара помош од детски хирург после 14-та година, подобро е тој тестис со хирушка интервенција да се отстрани, затоа што постојат шанси понатаму од малигна алтерација, која што е многу редка, меѓутоа тестисот може да смени малигна структура и да има малигни тумор од тој тестис. Слушнавме за хернијата, за неспуштен тестис. Се да ни кажете, кога доаѓа до воспаление на слепото црево? Дали секоја болка во стомакот кај дете треба да ги паничи родителите дека може би е слепото црево? Родителите треба да ги знаат клиничките симптоми, што верувам дека во денешно време е многу едноставно. Има и литература, има и интернет, има достапност до тоа. Слепото црево е слеп завршеток на дел од дебелото црево, цекумот. Воспаление настанува заради обструкција на луменот на слепото црево. Почнуваат да се размножуваат бактерии и воспалителниот процес започнува во дзидот од тенкото црево. Започнува како катарално воспаление, флегмонозно, гангренозно, на крај завршува со перфорација ако не се направи на време хирушка интервенција. Сега кои се симптомите? Симптомите започнуваат болка во стомакот околу папокот, која што е проследена со губење на апетит, малаксаност, покачена температура. После неколку часа како напредува воспалението, болката се локализира во десната страна од абдоменот, десно од папокот или од цекална регија. Продолжува со покачена температура, губење на апетит, гадење и повраќање. Детето дури завзема принудна положба за да ја штеди десната страна од болката. При качкање или при движење, знае таа болка да е поинтензивна од десната страна. Знаат ли веднаш родителите при вакви еве симптоми да дојдат кај детски хирург, а не да отидат кај матичен или да бараат што е всушност причината еве за губење на апетит и за температура, бидејќи тоа се симптоми за многу други дијагнози? Да, меѓутоа без разлика со овие симптоми кај кој доктор да отидат, секој доктор треба од матичен доктор до педијатар и на крај детски хирург треба да препознаат дека можеби се работи за воспалено слепо црево. Клиничка слика, ќе се направи преглед кој што ќе покаже дека се работи за воспалено слепо црево, лабораторија кој што ќе покаже параметри дека се работи за воспаление и се прави ехо на слепото црево каде што може да се визуализира дзидот на слепото црево и сите тие параметри сите говорат дека треба да се направи хирушка да, интервенција. Да, тоа ми беше зборо, дали за оваа состојба секогаш решението е хирушка интервенција. Вие напоменавте како акутна состојба во воспаление на слепо црево. Да, хирушка интервенција е решение за воспалено слепо црево. Се прави отворена хирушка интервенција или лапароскопска. Во аджибадем систина се работи лапароскопска апендектомија, која што има многу предност во однос на отворената. Меѓутоа, најбитно е да се препознаат симптомите од страна на родителот и после тоа клинички преглед, лаборатори и ехо да се направи кај детски хирург. И колку е престојот на децата во болница после ваква интервенција? Ако воспалението е во фаза на флегмона, без перфорација, дури и гангрена без перфорација, после апендектомија, 1 до 2 дена остануваат во болница, заминуваат на домашно лекување, ако се работи за перфорација со
акутен перитонит, тогаш остануваат од 3 до 5 дена, добиваат соодветна антибиотска терапија, режим на исхрана диетален првите 7 до 10 дена и се враќаат на нормални активности 2 до 3 недели после хирушка интервенција. Така. Доктор Симеонов, бидејќи ни се ближи емисијата кон крај, споменавме кои се најчистите дијагнози поради кои децата завршуваат во операциона сала, меѓутоа да ја испочитуваме и нашата гледачка која што се јави и ни кажа да ве прашаме за фрактури кај деца, еве особено незиното прашање беше фрактура на рам. Во детска хирургија, јас како детски хирург применувам минимал инвазивен пристап за сите состојби, од лапароскопија, цистоскопија, торакоскопија, исто така има минимал инвазивен пристап во третман на скршеници, односно фрактури кај децата. Во конкретниот случај се работи за фрактура на рамото, каде што во операциона сала под ренген се прави репозиција, односно местење на скршеницата, и од лактот према рамото се става ендеров клин. Значи не се отвара на место така што е фрактурата, него се прави репозиција под ренген и остеосинтеза со ендеров клин перкутана. Колку после колку време се враќа нели функцијата на рамото, односно се враќа дете во нормално? После еден месец почнува со движење во рамениот зго, после 3 месеци од интервенција може да продолжи и со спортски активности, ако предходно ги имало. Дали такви фрактури се почести кај деца кои што одат на спорт, односно спортуваат, или не, нема некоја? Најчести фрактури во детска возраст се на долги коски, тоа се под лактица улна и радиус, лактот или супракондиларна фрактура на хумерусот и на долгите коски на ногата, односно феморот и тибијата и фибулата. Може да настанат при детска игра, возење во велосипед, ролери, скијање. Им оставаат ли последици вакви фрактури по тоа на децата? Не. Детската фрактура е многу благодарна затоа што не бара репозиција идеална, туку бара да се спојат двата краја од коската, да нема ангулација и детска фрактура зараснува многу подобро од фрактура. Да, тоа сакам кај... да ве прашам, вела дека кај децата, нели, скршениците зараснуваат многу побрзо од кај возрастните, многу побрзо и подобро период. Дури 50% од скршениците во детска возраст се третираат со имобилизација, нема потреба од оперативен третман. Во принцип 3 до 4 недели се доволно да зарасне фрактура кај деца. И сега оваа метода што ја споменавте за рамо, дали се прави и за други скршеници, да, на нога, на рака? Да, се за сите скршеници. Од коски на подлактица, надлактица, надколеница, подколеница. Тоа се вика екстраепифизарна и екстрафокална остеосинтеза. Значи, не се отвара на местото на скршеницата. Останува ли тоа што се намалува болка, се спречува опасност од појава на инфекција, се дават антибиотици неколку дена, и се завршува добро. А останува детето на болничко лекување? 1 до 2 дена. И после тоа, значи, како што споминавте, еден месец е потребно? Еден месец е потребно мирување. После еден месец дозволено е движење на зглобот на раката или на ногата, а после 3 месеци и спортски активности. Доктор Симеонов, времето на магазин Здравје ни заврши. Јас ви благодарам што бевте наша гостини, што споделивте дел од вашето секојдневно искуство кој што го имате во операциона сала и за хернија, и за неспуштен тестис, и за воспаление на слепо црево, а секако ги споменавме и фрактурите кои што се јавуваат во детската возраст. Ви благодарам за поканата. Се гледаме во следна прилика. Секако.